празник, а за сме оние кои што празникот го празнуваат на беспочетниот Отец, со единородниот Исусе Христе Боже наш, благослови го овој рок. Господи, Ти ја принесуваме оваа бесхватна жртва. Прими. Милост, се молиме, чуј на и помилуј. Прв што се пресели. Не може. Поворката од нашиот најубав храм, Свети Архангел Михаил, и заедно со дечињата дојдовме тука да го прославиме нашиот најубав празник. Па сакам да кажам, да пренесам на сите да сме сплотени, сите заедно, со мир и спасение, да си го дочекаме најубавиот празник и да сме секогаш насмеани, весели, среќни и здрави, пред се најважно. За мене овој ден значи мир и здравје. На прославата на Бадник од Скопје. Примо предавањето на Бадникарскиот клуб. Јас порачувам символ на ѕвездата што ангелот ја пратил за мудреците да ја пратат. Па сите да сме сплотени заедно во едно, во мир, спасение, да си го дочекаме празникот и здравје, среќа, мир на секого во домот. 2020 на политичарите им порачуваме поштено да работат, да го извадат народов од сиромаштија колку можат, да не растураат пари без веза. Обединуваме целата енергија позитивна која ни е потребна. Ние го прославуваме раѓањето на Исус Христос, но меѓутоа Еве го новиот кум од Она што е важно дека народот наш почувствува вистина дека традицијата ни е потребна и треба да ја празнуваме стално. Раѓањето Христово секогаш е добар сигнал за една нова и успешна година, за малце повеќе ентузијазам и малце повеќе среќа. Имаме убава година која ќе трае еден ден повеќе, па се надевам дека тоа ќе биде еден ден повеќе среќа.